Овој настан импозантен, престижен настан, би рекла, ова е втора година ние како учествуваме практично од почетоците заедно со организаторите и Милан Карашич како авторски мајстор и навистина таков настан до сега не сме имале во државата. Би кажале дека ова е едно уникатно ремек дело на вечер, каде што можете уметниците да ги видите, освен со нивните вокални способности кои што растурија на стејдж, воедно и во едни одлични аутфити, значи свечени халини на Елена Лука. Нормално дека честа наша беше огромна да бидеме дел од овој настан. Благодариме на организаторите дека ја препознаа нашата влюбеност во уметноста пред се, го следат брендот и сето она што го работиме посветено. Им благодариме што ни ја дадоа довербата да им дадеме карактер на овие наши креации, затоа што добија на голема цена сето она што уметниците го носеа вечерва. Сето тоа заокружено со една одлична вокална интерпретација беше магија на сцена. Значи сум пресрекна, реално и добив некое признание кој што воопшто не го очекував. Така да мислам дека јас сум апсолутен победник и шампион оваа вечер. Елена Лука оди понатаму во творењето и во соработката со сите овие убави луѓе кои што пред се наши блиски пријатели, па после ја почитуваме максимално нивната работа. Така, па еве јас ќе започнам. Јас секогаш ми е многу чест и задоволство навистина затоа што се работи за еден фантастичен бренд каде што толку парира на сечија автентичност и не апсолутно го носи до да речем го, мислам на самата сцена е во до совршенство. Апсолутно до совршенство. Нескромно да кажам. Да, нескромно навистина до совршенство, еден изглед и го комплетира и многу значи за еден артист да се појави во својот елемент и толку да биде грижен за. И во овој случај е Елена Лука што секогаш топло не и подготвува и е секогаш со отворени раце спрема нас и навистина е посебно искуство. Значи со најмал збор посебно искуство и навистина секогаш е совршен. Секогаш е совршен. Чувството во самите креации е на the real diva on the red carpet. Супер. Тешко прашање затоа што двете креации се совршени. Само кога ги видов на закачалка се заљубив и во едната и во другата. Нормално, никогаш не сум имала поинакво чувство кога ќе се појава во ателието кај Елена Лука. Долги години ние имаме соработувано, се уште соработуваме. До сега не сум имала ниту по-професионална, по-лесна, толку задоволувачка да кажам соработка, да чувството на сцена кога ќе излезам е апсолутно магично. Помага во самата изведба, помага во самата интерпретација, затоа што знаеш дека ти само што ќе успееш не да изгледаш како принцеза, да речем, кралица. Така што огромна благодарност за секоја соработка. Што е целта на Елена Лука практично? Јас за прв пат носам креација на Елена Лука и девојките мислам дека буквално кажаа се што мислам јас и во однос на самиот третман кој што го добиваш кога ќе влезеш во ателието, во однос на тоа како нели една проценка која што се создава од страна за твојот карактер, енергија, тоа што сакаш да го износиш на сцена. Така што ќе се пее. Да, апсолутно, да, и на тоа се обрна внимание. Искрено, мене ми беше прелесно, затоа што за еден изведувач е толку многу едноставно кога ќе биде разбран на оваа тема. Апсолутно, многу добро кажано. Како вака ми го покажа ова дело, да речем, оваа креација, да, може, го пробав и толку беше. Се влюбив веднаш и се чувствував прекрасно додека ги изведував песните кои што ги изведував вечер. Гламурот ми носи посебна емоција на сцена и навистина се чувствувам оскаровски, носејќи го фустанот и се чувствувам многу убаво и пријатно. Само неколку минути по завршувањето на втората Оскаровска гала, јас сум со многу различни емоции. Пресрекна сум дека публиката уживаше во вториот концерт посветен на оскаровски песни. Имаме врвни пејачи, врвни музичари, прекрасни имавме и танчери, и балетска двојка, и целиот тој гламур, мислам дека допре до публиката, а за тоа сведочат сите овие овации и аплаузи и преубаво е да си на оваа сцена. Значи прекрасно е да си дел од еден ваков концерт каде што имате врвна музика, врвни изведувачи, каде што навистина се чувствуваме блиску до тој холивудски сјај и гламур. Јас од дете сум ги сакала и оскарите, и филмовите, и оскаровската музика. И точно паметам
кои филмови ме врзуваат за некои убави моменти од мојот живот. Откако ги коментирам Оскарите од пред многу години, некако уште поблизок ми е тој свет на филмот и на убавината и на музиката. И особено се разбира кога станува збор за Оскаровското шоу, целиот тој блесок, целиот тој холивудски сјај во една вечер, кога сите звезди се на едно место, мислам дека е неповторливо. Меѓутоа, филмската магија е уште посилна со филмска музика. И мислам дека дел од тие најубави, најживописни рефрени, највпечатливи филмски песни ги донесовме на сцената на МНТ на втората Оскаровска гала вечер. И мислам дека еве од првите реакции на луѓе од публиката дека беа навистина презадоволни. Ова ми е само мотив за да направиме уште поубава трета Оскаровска вечер. Навистина многу значи поддршка од таква модна куќа како што е Елена Лука за нашиот настан. Се надополнува гламурот и нашата визија за една убава, раскошна музичко-филмска вечер. Јас се чувствував како принцеза. Оваа бледо-сина боја е мојата најомилена боја и навистина се чувствував како една принцеза од филмовите на Дизни. Особено што кога си на сцена, сигурноста доаѓа и од прекрасната креација. И навистина од срце благодарам за убавата соработка која започна на првата гала минатата година, продолжи сега и се надевам дека ќе продолжи во идни.